Почитувани спортисти, почитувани присутни, добро вечер на сите. Вечерва сум овде со вас да му отдадам признание на клубот за екстремни спортови од нашиот град Скај Рајдерс за 25-годишниот јубилеј кој што ја слават оваа година. Како градоначалник ќе имаат целосна мојата поддршка за развојот на овој клуб и за остварувањето на програмата што ја имаат зацртано за оваа и наредните години. Сакам да ги поздравам, да ги охрабрам раководството на клубот, како екстремен спорт, параглајдерството не случајно е на светската мапа Прилеп за овој спорт. Се надевам дека во иднина овој спорт ќе продолжи, затоа што повишувањето на адреналинот кај спортистите ги прават посилни, похрабри и со поголеми резултати да постигнуваат во иднина. Сакам да им порачам на младите за во иднина, во слободното време, што помалку да ги користат компјутерите и мобилните телефони, посебно социјалните мрежи, а што повеќе да се занимаваат со спорт. Не мора тоа да бидат екстремни спортови, нека бидат така наречените нормални спортови, но тоа ќе ги прави во иднина да биде општеството подобро и животот на младите подобро. Кога започнавме во 1992 година, бевме толку малку луѓе и мислевме дека параглајдерството е само некоја забава. А денес, после 25 години развој, Македонија е еден од најголемите центри во светот за параглајдерство и очекуваме секоја година се повеќе и повеќе пилоти да пристигнуваат. Тоа се случува и мислам дека никогаш нема да престане, затоа што темелите се поставени, условите се прекрасни, Пелагонија ги дава најпрекрасните услови во поширокиот дел на светот.